И веќе најавивме темата за која што ќе разговараме со мојот соговорник денеска. Имено, доколку сега се вклучувате, еве во најава дека јануари е месецот кој што е посветен за подигање на свеста на рак на грлото на матката. Од 2012 година се спроведува организирано државата скрининг, но велат и по 10 години се уште треба да се доработат некои сегменти во целиот тој процес, се уште треба да се помогне на жените во некој дел од тој скрининг кој што треба да се направи навреме, да може да се спречи ескалација на состојбата. Од тие причини, Сдруженијето ЕСЕ, Еманципација, Солидарност, Еднаквост, испратија иницијатива, барање до владата да може повеќе да се доработи овој процес, да имаме што повеќе успешни приказни. Со Боријан Павловски, кој што е координатор во ЕСЕ, разговараме повеќе. Добро утро. Добро утро. Боријан, еве, најнова информација е вашето барање до владата. Што опфаќа тоа? Каде треба да се доработи овој проект, кој што 10 години се спроведува веќе? Верувам дека на терен ги согледавте проблемите со кои што се соочуваат жените. Па кои се тие? Значи, пред се, проблемите се тоа што со овој скрининг, како што кажете, се спроведува 2012 година, се уште нема доволен опфат на жените. Значи, во просек се офаќаат под 30% од жените од целната возрастна група. Тоа се жени од 24 до 60 години. Значи, се офаќаат некаде околу 25% од жените. Значи, ние бараме зголемување на офатот да биде над 75%, како што е во... Кои се тие жени кои што се офаќаат? Значи, целна група возрастна е од жени од 24 до 60 години на целата територија на државата. И, значи, опфатот е пренисок. 25% не може да се смета дека имаме соодветен организиран скрининг со 25%. Например, да ја земе само за пример Словенија, која што сепак земја во регионот, опфаќа над 75% од жените. Во Европа исто така, во земјите на Европска унија процентот се движи над 80% дури во одредени држави. И токму државите на Европа се стремат практично ракот на грлото на матката да биде прв карцином кој што ќе биде комплетно елиминиран, значи да не постои во иднина. Тоа е стремежот во блиска иднина, преку скринингот и преку вакцинација против ХПВ. Меѓутоа, кај нас со опфат од 25% од жените тоа не може да се постигне. Тоа е премногу далеку. Затоа ние пред се бараме државата да ги зголеми финансиските средства за скринингот. Затоа што сегашните финансиски средства се недоволни. И со истите не може да се опфати поголем процент на жените. Значи, треба минимум 56 милиони денари годишно да одвои државата, што и не е така голема сума, за да се опфатат поголем број на жени. Други нотирани проблеми е тоа што овој скрининг се спроведува преку матичните гинеколози. Матичните гинеколози треба да пратат покана до жените. Сакате да кажете дека само државно може да се направи тој скрининг во кој што ќе бидат покриени средствата, доколку не може да се добија тој термин, преку мој термин, не можат тие да им бидат покриени средствата и да ги направат приватно? Да не се чека, сакам да кажам. Жените можат и приватно да направат паптест. Секако. Но нема да им биде покриен. Да, да. Сега, партиципацијата, доколку се прави преку матичен гинеколог, партиципацијата за паптест е само 60 денари, меѓуто преку матичен гинеколог. Ако во приватните болници се не ги знам цените, тоа е веќе друго. Чини од 2000 динари па нагоре. Да, да, да. Меѓутоа, за жал, жените сведочат дека им се наплатят и повисоки суми од тоа. А доколку е преку програмата, е сосема бесплатно. Меѓутоа, програмата за организиран скрининг нуди еден поинаков пристап. Значи, за тоа се вика и организиран пристап. Кај што жените ќе бидат масовно поканувани, ќе добијат покана на домашна адреса, за да закажат паптест, да се направи паптестот. Плюс потребно е да се зајакне и едукативната кампања. Кај нас едукативната кампања е многу слаба. Значи, жените практично не се информирани за кои се придобивките од редовна гинеколошка контрола со пап тест. Сега, дури државата воведува и, нели, и нови методи покрај пап тест, ХПВ типизација и така натаму. Сето тоа е добро, меѓутоа, опфатот е се уште многу нисок. Видите дека си уште нема толку достапност до информација, велам дека има многу голема достапност до информации. Изминатите 10 години на вистина е направен еден исчекор во кампањи, постојано се зборува, но повторно мислам дека свеста на населението треба да се подигне на
на повисоко ниво. Ги споминавте, ја споминавте вакцинацијата за ХПВ. Всушност и таа е во делот на бесплатна вакцинација, така за девојчиња од колкава годишна возраст беше тоа? Па, ако не слажам, околу 12 години. Од 12. Колкав е процентот на родителите кои ќе ги носат децата да се вакцинираат? Тука немаме конкретни податоци за тоа, не сме побарале како здружение, не располагаме со тие податоци. Не е чисто во пракса. Иако што ви покажуваат? Иако таа вакцинација, значи за ХПВ е ставено во редовниот календар за вакцинација и треба да е задолжително за сите. Но не, имаше нели отпор и така натаму, така да во моментов не знам како тоа дополнително треба да се провери колкав е опфатот со вакцинација, меѓутоа кај нас за жал во последните години дури за оние вакцини кои што порано, другите вакцини за ХПВ, за децата, кои што беа повисок опфат, падна бројките, особено за МРП вакцината и така натаму заради. Добро, таков и период имавме зад нас, но оне што сакам главно да ве прашаме тоа што ви вели праксата? Што велат жените кои што преку матичен доктор, гинеколог, ги закажуваат тие термини, одат во организираниот скриник? Што е тоа што недостасува во целиот процес? Што треба да се доработи? Поголема достапност во термините или пак треба повеќе од оние третмани, односно прегледи кои што дополнително се закажуваат? Ја споменавте типизацијата на ХПВ, има и ред други, и тие да бидат повеќе склучани. Што е тоа што недостасува? Значи, претходно недостасуваат матични гинеколози. Значи, на ниво на држава околу 150, недостасуваат околу 150 матични гинеколози. Так. Во речиси 40 општини нема нито еден матичен гинеколог. Поради сето тоа, околу 50% од жените немаат избран матичен гинеколог. Значи, ако немаат избран матичен гинеколог, не можат да бидат ни вклучени во програмата за скрининг. Значи, пред се треба се зголеми бројот на матични гинеколози. Дури ние предлагавме и низ годините, бидејќи ова не е наша континуирана работа, дека ПАП тестот може да биде правен во услови на недостиг на матични гинеколози, може да биде правен од семејни лекари или од гинеколози. Од матичен доктор, сакате да кажа. Да, со специализација по семејна медицина. Добро, да можат тие да го закажат. Да го закажат и да го направат со една обука, да и да го направат. Тоа е пример во други држави. Во кои држави? Да. Дали може би некои од соседниве? Соседните точно не знам, меѓутоа во европските држави се прават. Семејните лекари го прави тоа. Го прават тоа. И така да, или еве што сега најново пред новогодишните празници министерот најави во државните, во јавните здравствени установи, во болниците, да, кај што има недостиг, гинеколозите да функционираат како матични гинеколози, односно еве да го прават и овој скрининг. Меѓутоа сепак има и недостиг на гинеколози и во болниците, така да и тука е еден проблем. Меѓутоа ако се треба долгорочно да се решава, на пример, се отвара можност сега со најавените законски измени, добре, ако јавните здравствени установи, како например здравствените домови, да вработат гинеколози и да ги распоредат, да платат специализации и да ги распоредат соодветно каде што нема. Бидејќи сега во моментов сите матични гинеколози се приватни здравствени установи и отвараат ординација наму каде што нели, каде што сакат, никој не може да ги натера да отворат некаде каде што можеби е неисплатливо финансиски или така натаму. Добро, пак ќе кажам, 10 години се спроведува. Да. За овие 10 години нели требаше некој да има дополнувања, веќе да зборуваме сега за тоа колку многу напреднал цел овој процес. Прво тоа сакав да ве прашам, најде велам прво со барањето ќе почнеме, какви се бројките? Да. Зборуваме за поразителни бројки или за какви бројки ќе зборуваме сега? Па за жал, поради тоа што немаме соодветно организиран скрининг, секоја година во Македонија околу 30 до 50 жени умираат од рак на грлона матка. А тоа може да биде спречено. Кога ќе се земе сумарно, бидејќи за жал има на многу млада возраст жени кои што умираат од рак на грлона матка, почнувајќи од 25 години па нагоре. Значи, кој ќе се земе во предвид дека пред таа предвремена смртност, значи практично се губат околу 590 години на живот помеѓу жените во Република Македонија само од рак на грлона матка. Нешто што може да биде спречено со скринингот. Оние жени кои што се открива во подоцнежна фаза,
се соочуваат со бројни проблеми, значи подложни се нели на поагресивни медицински третмани, да, операции, да. Зрачења, okay, онколошкиот третман. Да, онколошкиот третман, зрачењето, хемотерапијата, сето тоа се агресивни третмани, нивната здравствена состојба е нарушена. Значи многу тие жени сведочат дека повеќе не се работоспособни, не можат да работат, не можат да се грижат за семејството, за децата, внуците и така натаму. Секако е тешко управувањето во секој. Влијанието врз менталното здравје исто така значително. Така да, а сето ова може да биде избегнато со навремен скрининг, со да се откриват оние што се нарекуваат предракови промени, значи пред да настане карциномот. И се лекуваат со многу по, да речем, да. Едноставни методи кои што не изискуваат толку страдање и толку долг период. Плюс тоа, например, онколошкиот третман е достапен само во Скопје, така да жените од другите градови треба да патуваат тука, да престојуваат во болница, рече се еден месец, 28 дена, тука во Скопје, да ги примаат тие третмани. Изложени се на дополнителни трошоци, значи, иако самото лекување на клиниката за онкологија е бесплатно, тоа е точно, меѓутоа, други трошоци има, патни трошоци престојуваат во Скопје цел месец. Семејството е тука, верувам, со нив. Да, да, нив доаѓаат на посета, сето тоа, плюс нормално секој купува дополнителни лекови, алтернативна терапија, третмани и така натаму, се што мисле дека ќе му помогне. И тие трошоци се акумулираат, така да нашето истражување покажа дека жените заболени од рак на грло на матка трошат во околу 11 милиони денари годишно за сите овие дополнителни третмани. И друга работа што ја кажуваат жените заболени од ова заболување, иако сите прегледи треба да се бесплатни за жените кои што боледуваат од карцином, за жал се случува да им се наплаќаат одредени здравствени услуги, како што се рентген снимање, компјутер томографија, магнетна резонанца, дури во државните, во јавните здравствени установи се случува. А како тоа е покриено? Како може такво нешто да се случува? Навистина не знам, тоа е злоупотреба и тоа жените треба да се свесни, треба да го пријават. Каде се пријавуваат? Тоа треба да се пријави во Државниот здравствен санитарен инспекторат и во Фондот за здравствено осигурување. Добро. Бидејќи постои посебна програма на Министерството за здравство која што ја покрива партиципацијата за сите лица заболени од карцином, од било кој. Конкретно кога станува збор за ваков проблем кој што може да најде во целиот тој процес, цела голгота која што ја поминуваат жените, вие всушност и како здружение работите и со нудење на правна помош, не само за правна помош за лица кои што жени кои што се соочуваат и со семејно насилство, туку и во овие ситуации. Многу ситуации сум слушнала во кои што жените ја поминуваат цела таа голгота со рак на грлото на матката, мора да бидат дома, се дома на боледување, а сепак, или се поместени на некое место подолу, работното место, или се отпуштени, кој што е противзаконски, впрочем, спротивна на законот за работни односи, или пак им е намалена платата и така натам. Да, точно, точно. И ова наше истражување, бидејќи правевме и анкети со жени кои што се заболени од рак на грло на матка, исто имаше такви сведоштва, дека биле на боледување, како да им се изгубиле работата. Значи, ние имаме Центар за правна помош во нашето здружение. Може вас да ве може побара. Може да се обратат. Еве, телефонот ќе го кажам. Тоа е... Само момент, извинете. Кажете го слободно неколку пати телефонот. Значи, 02-3117-866. Значи, 02-3117-866. Така? 866. Ке се потрудиме овој телефон да го телефонски број да го спроведеме и во наредните денови во Македонија наутро. Да. Сепак поразително тоа што се повеќе имам и такви случаи. Спротивно е со законот за работни односи. Да, да, не знам како воопшто и како завршуваат тие случаи потоа. Да, потоа, на пример, не сме правеле такво истражување потоа како завршуваат, меѓутоа и од жените кои што ги анкетиравме. Имаше најмалку две жени кажа дека изгубиле работа поради токму поради заболување. Додека била на боледување. Да, едната беше додека беше на боледување, а другата жена која што сведочеше дека после тоа поради нели намалената работа способност едноставно е отпуштена од работа. Меѓутоа дури и дел од жените не се чувствуваат способни понатаму да работат. Дел се, меѓутоа дел не. Очекувате ли вашата иницијатива, барање до владата да се доработи овој цел проект, може, ајде како проект да го наречем, организиран скрининг за рак на грлото на матката, очекувате ли да има позитивен исход? Кои се досега насоките, разговорите, како течат? Ние ова со години бараме овој скрининг да се унапреди, значи не е прв пат, ние веќе наназад најмалку 5-6 години бараме.
Значи, во одредени години има одредени напредувања, буџетот знае да се зголеми за овој скрининг, меѓутоа повторно се крати и останува тука. Горе-долу нема значително зголемување на средствата за овој скрининг до сега. Еве, да речеме, оваа последна најава е одреден позитивен исчекор дека ако јавните здравствени установи почнат да вработуваат гинеколози и да платиат специализација за гинеколози, може би ќе се надмине проблемот на долг рок за недостиг на матични гинеколози. Тоа потребна и многу подобра координација помеѓу центрите за јавно здравје, институтот за јавно здравје, матичните гинеколози, зашто и тоа поканување да се зголеми. Например, ние работиме и во ромски средини, каде што многу мал дел од жените ромки добиле покани. Од друга страна, матичните гинеколози викаат дека немаат соодветни адреси од жените и така натаму. Значи има една и координацијата знае да закаже во одредени сегменти. Или кога ги гледаме податоците, например, податоците што ги добивме ние од како здружение од страна на матичните гинеколози, од страна на центрите за јавно здравје, понекогаш има некоја неусогласност. Значи потребна е подобра координација, ние тоа го бараме со години исто така да се електронски да се води евиденцијата за овој скрининг. Имаше најава од министерството дека тоа ќе започне. Не сум сигурен дали ќе започнат. Во кој поглед дека на одредена возраст треба веќе да почнат да добиваат пораки, да речеме, да ги повикуваат може да направат скрининг? Може и тоа, или точно. Како во кој поглед електронски? Ние бидејќи претходно целата евиденција за овој скрининг се водеше практично на хартија. Да. Добро. Број на поканети жени, колку се јавиле на преглед, колку пап тестови и така натаму, гематичните гинеколози буквално на хартија рачно ги запишува или ајде и да е на Word документ сепак е тоа рачно и ги испраќаа до центрите за јавно здравје. Значи ние баравме софтверски решение во рамки на електронското здравство, мој термин, точно да се направи едно софтверско решение, каде што многу лесно гинекологот ќе евидентира која жена дошла преку организиран скрининг, дали е направен пап тест, потоа ќе следи лабораториското испитување. Дали пап тестот е најден се некои промени или не се, па да се следи дали таа жена била на лекување, не била, па исходот. Значи тоа е еден организиран пристап на следење. А вака само на хартиен извештај, секако можни се и грешки, и превиди, и низа на работи. Или и една жена не е јасно дали дошла само иницијативно на преглед, дали била поканета преку скринингот. Тука се појавуваат тие нејасноти. Но сепак да апелираме на тоа дека не треба да се чека покана, дека сепак треба и само иницијативно, со оглед на тоа дека вие сте и доктор, не само сте координатор во ЕСЕ. Која е возраста која што треба да биде веќе возраст во која што првиот пап тест и треба да биде направен? Еве, согласно на критериумите во нашата држава што се усвоени, и тоа се и светски критериуми, веќе од 24 години жените треба да почнат да прават пап тест. А секако тоа се поврзува нели со годините на започнување на сексуална активност, бидејќи главен причинител за рак на грлна матка е HPV вирусот. Така да доколку се започнува порано со сексуални односи, може и порано да се направи и пред 24 години да се направи првиот пап тест. Најдобро е секоја девојка, жена да си одбере матичен гинеколог, веќе законски може и од 12 години дури да се одбере. Меѓутоа и да е и нешто подоцна од тоа, и да се консултира со својот матичен гинеколог и да се прави редовен пап тест. Во нашата држава, значи Министерството за здравство предвидува пап тест да секоја жена направи на 3 години. И тука имаме едно мало разидување, меѓутоа не е тоа толку голем проблем. Фондот за здравствено осигурување од друга страна препорачува на секои 2 години да се направи. Меѓутоа и секоја година да се прави нема штета, тука може да има само корист. Меѓутоа најмалку на секои 2 години да се направи еден пап тест ќе биде сосема доволно за на време да се откријат овие промени. Бидејќи предност е што овој карцином релативно во повеќето случаи споро се развива, така да има време да се открие, да се прави скрининг, да се прави пап тест на секои 2 години и без да добијат покана секако да се обратат кај својот матичен гинеколог, да се закажат преглед, пап тест и други прегледи се што е потребно за да на време се открие. Бидејќи ако на време се открие, овој карцином во голем дел случаите се излекува и тоа е голема предност. Тоа што е најважното во целата работа. Да. Се надевам дека ќе се гледаме за успешно спроведување на вашите иницијативи и дека сепак ќе има уште еден позитивен исчекор во целиот овој процес. Работите напорно како здружение ЕСЕ. Ќе споменам уште еднаш дека сите оние кои што не гледаат, а имаат прашања,
правни прашања, советување во врска со целата оваа состојба, 023-117-866 е телефонскиот број на Сдруженијето ЕСЕ, кој што можете да ги контактирате. Бориан, ви благодарам. За денешното гостување. Месец јануари е сепак месецот за подигање на свеста за навремени скрининзи од рак на грлото на матката. Ке зборуваме повеќе и на оваа тема.